Првичната анализа која направивме, односно ја направија службите на општина Кочани, покажува дека нашата општина во моментот е неликвидна. Со други зборови, да кажеме дека трошоците кои ги имаме не ги покриваат приходите кои ги добиваме секојдневно. На функцијата градоначалник сум од 25 октомври и според сознанијата, односно според информациите што ги добив од моите соработници, ние во моментот имаме на тековната сметка, односно долгови по однос на обврски кои се направени во изминатиот период, значи тековни по фактури, околу 48 милиони денари. Тоа значи дека обврските денеска што лежат за измирување само по основ на тековни обврски се околу 800.000 евра. На ова, ако ги додадеме и кредитите кои што ги имаме, значи, имаме два кредита од Светска банка кои се со рок на доспевање, едниот кредит е до 2022-та, остаток за враќање по тој основ се 19 милиони денари, односно 300.000, цирка, нешто повеќе од 300.000 евра, и долг по основ на кредит од Светска банка кој доспева за враќање до 2027 во износ од 57 милиони денари, нешто помалку од 1 милион евра.